Кожувчанка отвори нов ланч бар во центарот на Скопје. Центар бар е новото место за одлично македонско точено пиво. Инвестицијата на Кожувчанка Кавадарци е во вредност од 350.000 евра и овозможи 26 нови вработувања. Од менаџерскиот тим на Кожувчанка велат дека овој ланч бар ќе биде класична пивница во центарот на Скопје и задоволство им претставува меѓусебната соработка со Стопанската комора на Македонија и германската амбасадорка. Сакаме да потенцираме, да кажеме дека во овој ланч бар, односно пивница, за прв пат Скопјани и оние кои се движат по Скопје ќе може да пробаат свежо пиво, кое што до сега како свежо пиво немало можност да се пласира и да се продава на територијата на Република Македонија. Тоа ни е наша германска технологија, германска франшиза која што со покровителство на Синалко ја добивме како идеја, две години ја лансираме на македонскиот пазар и сега од тука почнуваме да го пробиваме Скопје. Германската амбасадорка во Македонија Кристина Алтхаузер искажа голема благодарност до господинот Јанчев за извонредната соработка со Кожувчанка, велејќи дека се сеќава кога стапила на оваа функција во Македонија, една од првите фирми кои ги посетила била токму фирмата Кожувчанка во Кавадарци. Hier nochmals ganz herzlichen Поводот е повеќе од очигледен. Денеска сме тука на отварање на еден бар, каде што ќе се служи за прв пат едно свежо точено пиво во Македонија. Срдечна благодарност за поканата, навистина сум среќна што можам да учествувам на ово отварање. Претседателот на Стопанската комора на Македонија Бранко Азевски честиташе на фирмата Кожувчанка, која е респектабилен член на Стопанската комора на Македонија. Ние она што можевме го направивме, дадовме стар објект од социјализмот на една фирма која што израсната во капитализмот. Значи, споивме искуство и младост, затоа таму каде што се спојуваат искуството и младоста, мислам дека секогаш има успех. Чест ми е што овој објект го отвара господинот Јанчев и неговата фирма, која што сигурно нема да биде последниот инвестиционен објект, познавајќи ги нивните капацитети, знам дека ќе одат многу понапред. Новината со отварањето на овој ланч бар Центар бар е мотивација за служење на свежо и точено македонско пиво токму на ова место.